Регулацијата на Кочанска река денес на заеднички состанок собра луѓе од Кочани, Штип и Скопје. За да не биде проблем и опасност од поплави, реката која тече низ центарот на Кочани ќе се проширува на неколку локации. Под местото викано или поточно од машинскиот мост на јужниот дел од Кочани, од градот, од урбаниот дел, до обиколница, патот, регионалниот пат обиколница околу Кочани, во должина од 1470 метри. Освен овде, како критична точка е и следната локација. Северната страна на урбанизираниот дел од Кочанска река, а тоа е од местото викано Бавчалак до местото викано Пандова воденица во растојање меѓу 700 и 800 метри. Средствата за регулација на Кочанска река се обезбедени преку Биро за регионален развој како проект на Центарот за развој на ИПАРА. Значи, Центарот за развој на Источниот Планински регион изминатата година до Бирото за регионален развој аплицираше на три наврати. Бирото имаше објавено три повика за проекти од регионален развој и Центарот овој проект го реализира во однос на вториот повик кој беше објавен. Во однос на третиот повик веќе имаме добиено 4 проекти кои Центарот за развој на Источниот Плански регион оваа година ќе ги спроведува. Регулацијата на Кочанска река ќе се спроведува преку изградба на мајор и минор корито, од кој првото ќе биде проектирано за надоаѓање на така наречени 50-годишни води.